се случува пропуст. Секако, химната на Република Северна Македонија се пее секој ден, на секаде се интонира. Застанувајќи во одбрана на Тамара Тодевска, премиерот на Македонија Зоран Заев изјави дека химната се пее секој ден и секаде, а изоставувањето на Гоце Делчев, Питу Гули, Даме Груев и Јане Сандански била ненамерна грешка. Но дали химната се изведува секаде, како што кажа Заев? Доколку се вратиме 4 месеци наназад, при посетата на грчкиот премиер Алексис Ципрас, македонската химна воопшто не беше изведена. Тогаш од владата се правдаа дека поради доцнењето, присетувањето на гостинот од соседна Грција, изоставени биле протоколарните свечености со цел да се добијало време за исполнување на работната агенда. Но, иако немаше време за химната, двајцата премиери најдоа временски период да си направат селфи. Инаку покрај тоа што химната воопшто не се изведуваше при посетата на Ципрас во Македонија, во текот на кампањата за председателските избори оваа година, на митинг на тогаш владеачкиот кандидат, сега председател Стево Пендаровски, се изведуваше химна без текст. Иако химната на официјален пречек на странски политичар еднаш воопшто не беше изведена, на митинг на владачката партија беше изведена без текст, од владата во повеќе наврати во минатото, најавуваа дека во истата нема да има никакви интервенции и промени. Химната апсолутно нема да се чепка по ниту еден основ, нема да постои никаква интервенција во текстот на химната на нашата земја. Никаква интервенција. Низата вакви пропусти во минатото и овој последниот на Тамара Тодевска предизвикаа бура негативни реакции во јавноста и на социјалните мрежи.